Оган запусти шест штипски семејства. Денес побараа помош од општината. Пожарите во нивните домови избиле во последните два месеци и се причина за голема материјална штета, па без помош не можат да си обезбедат нормални услови за живот. Причините за опожарените домови се различни, од стара инсталација до човечки фактор. Опасноста од ова секогаш демне, а во летниот период особено ризични се клима уредите. Карактеристично исто така и појавата на пожари или запалување на клима уредите, бидејќи се почесто, поинтензивно се користат. Но алармантно зголемување на територијата на општина Штип има и со запалени автомобили. Морам да нагласам дека во последно време значително ни се зголемени пожарите, опожарувањето на автомобили. А дали се поврзува со летните температури или не, значи овде имаме карактеристична појава, или застарениот возен парк на граѓаните си го прави своето. За среќа, досега, освен материјална штета, човечки жртви нема. За вака да остане, потребна е поголема внимателност, особено овој период од годината.